Проекти за изградба и реновирање на детски градинки во висина од 35 милиони долари, најави министерот за финансии Тевдовски, кој е заедно со гувернерот Богов во Вашингтон на пролетните средби со Светската банка. Соработката со Светската банка ја оцени како одлична, бидејќи државата добива различни видови на подршка за социјални и здравствени проекти. Во областа на социјалниот сектор, за поголем проект кој од некаде 35 милиони долари, за поголем опфат на децата во предучилишната возраст, пред се ќе биде насочен за изградба или реновирање на детски градинки и подобро таргетирање на социјалната помош. Вториот значаен проект според Тевдовски се однесува на олеснување и подобрување на транспортот на регионално ниво, а се разговара и со Европската инвестициона банка за 100 милиони евра, со кои малите и средни предпријатија за своите инвестиции, кои ќе значат задвижување на економијата, ќе добијат поевтини кредити. Гувернерот Богов за година во очекува раст на инвестициите. Клучно е, како што и вие споменавте, враќање на довербата. Доколку бизнисите веруваат во македонската економија, веруваат во позитивните движења, а има веќе елементи кои што треба да го подкрепат тој оптимизам, тогаш можеме да сметаме и на малце позасилена инвестициска активност, која што ќе биде клучна за остварувањето на стапката на економскиот раст. Во однос пак на даночната политика и прогресивното оданачување на персоналниот данок и покрај бранувањата и реакциите во јавноста, Тевдовски во изјава за МИА вели дека персоналниот данок на доход нема да се зголеми за мнозинството, но ќе воведе праведност во оданочувањето.